Добар ден, другари. Јас сум татко на Мио, знаете. Е, мајка му на Мио за два дена ќе има 40-ти роден ден. И со Изабела, ќерка ми, сестра му на Мио, се договоривме да ја направиме некој изненадување. Ми текна, одамна не е шатирана, фарбана, средувана, пошто многу работиме. Па, да идам да ја закажам ја на фризер да видиме што ќе направат. Ај ќе одиме таму, па ќе снимам и таму. Иначе Мио ништо не знае, а ние работиме. Е, сега ќе му кажам, ќе мора му кажам. Он едитира, прави све и свашта. Ама еве го. Здраво, Мико. Баба ти. Е, Вики, те гледа. Здраво, баба. Ајде, пуни. Си продават. Да, истата фамилија цело време што ги зима. Аха. Ми ги зема последните два реда. Добро, еве, си редиме. Абе, кога планираш да направиш едно видео за вака по плажи? Од сезона. Ќе има поише луѓе. Од сезона, па има и сега луѓе, што? Не, не, ќе објаснам за поинтересно видео. Ќе направиме некое добро видео, мора да направиме. Сега, еве го. Чекај, еве, сонце идва до баба ти не те гледа. Е, сега се гледа убаво. Полека. А ја ќе ти држам ти, бати. Ај, сине. А Емил вика не се пуни. Све си продал. А? Е, па, да не земеш фамилијата, немаше ништо да направи. Па добро, ајде ти држам вака, зимај. И бели да стаиш. А ќе си, имам вода, ќе се измиеш. Добро, една врз друга стави. Е, така. Овие црни се доста, земи бели. Ај, стави две-три црни. Уште не сум му кажал, го видовте на лице место како работи. Не може само јутубот и школата на прво место, и ова е сега летна сезона, се работи. Ќе му кажам кога ќе ги снимам сите видеа, ај сега, сине, да едитираш. Да изненадиме мајка ти, да го гледа и мајка ти видеото, да види колку тато се трудел овие два дена. Добро, утре нема се трудам, пошто нема ништо, ама за утре ќе треба торта да купиме, ти реков, ми рече. И после ќе го пуштиме видеото и ја ќе го гледам, да видам како сум испаднал. Ајде. Денеска е четврток, 16 јули. На женчето му е, нели, роден ден? Пројдоа два дена. Ама има проблеми, сите изненадувања што сакав да ги направам, не може. Сум на сервис, ми се заеба колата. Не работиме денеска поради тоа. И сега ќе ја пратим, мора да ти кажам што е изненадувањето, ќе ја пратиме со такси. Ама сега збори на... Ете. И ја идам по неа, пошто она збори по телефон, нели? Ало, госпоѓа? Ја овдека нешто правам. Со кого зборуваш? Ајде, ако сакаш, исклучи, многу ми е битно. Е, па, нели ти честитав ја од сабајле роден ден? Ама ништо не ти дадов. Е, даде. Е, па, е, па, даде. Сега ќе те пратам со такси, пошто колата ни се поеба. Кажав ја тука. Кажа. Ќе идеш со такси на едно место. Ја ќе му кажам на човекот кое е тоа место, а ти ќе влезеш само на вратата. И прај таму што е кажано. И не објаснувај многу, зашо ќе дојдам, нема плата. Па ќе се пари. Какви, какви пари? Па да платам. Па од кај знаеш што ќе правиш? Па ќе правам, чим идам негде, значи ќе правам нешто. А ја од кај знам колку пари треба да дам? Е, па, да дам поечко, па да не ми ги вратиш, жив ти мајка. Е, па даде. Ништо, ќе ја пратиме. Вајда ќе стигнам на време да снимам таму што се прави, како се прави. Ајде. Промена на план, идеме заедно. Еве ја госпоѓата. Одиме со такси. Колата остана на сервис. Стигнавме, а еве и музика ја организирав, не сакајќи, додуше, за роденденот на жена ми. Сите слават што жена ми се родила на овој ден. Еве, идеме. Ајде, Билјана, право кај што сум ти рекол да идеш. Стигли смо. Ќе ја шатираме денеска. Е, и доручече пред фенирање. Ово е мој или ќе ги пробуваме заедно? Е, супер. Што знам, сол Буковец може малку. За кој твој? А? Ќе ги мењаме? Еве си ја работиме, женката. Малце е нервна, ама добро. Уште малку. Ај, мафни му на братот. Добро дошле, драги гледачи, на роденденско видео. Значи, на мама е денес роденден. Сите честитајте у чет, у коментари. Идам сега на кај нив, ми кажа тато шо е се, идам сега на кај нив и после ќе видите мојот пат, така да чао. Женчето се прави, ама сега го викнав и Мио, Бенгер, и него ќе го изненадам за роденден. Ако не му е роденден, еве го и, оп, еве го Мико. Ајде. Чекаме, сега ќе му кажам. Ајде, имам изненадување за тебе. Сакаш да знаеш што е изненадувањето? Е, па ај по мене, односно пред мене, знаеш кај беше тоа за мајката или не знаеш? Ајде, лево врти. Сега ќе чуеш. А? Кај е тоа? Еве тука е. Минувачницата, ете ја што ти ја кажам. Ајде. Ди влаѓа внатре, ја ќе им кажам што треба да се прави. Ајде, добар ден. Што ќе правиме се со него? Ќе го шатираме. Може? Ајде, после ќе видиме како тоа изгледа. Еве го Мио. Ќе го шатиркаме. Он, девојчето го шатира, а он игра фудбал. Мио? Ало, добро, не смееш да мрдаш, ајде. Еве, уште малце ќе бидеме готови. Добро тоа изгледа. А ја, уште денеска роденден на Билјана, правам кафе. Да. Мио е при крај, после него ќе го фатиме. Го боли ово, у женски флизер се фарба. Ама да. Ајде. И Мио се оќари за роденденот на мајка му. А славеничката, еве. Убаво. Јас си снимам за YouTube на син ми. Не, вечер кај ќе одиме? Не знам, ќе идеме, ќе видиме што зборевме. Еве, и Веља, и Меља, па у вторник, среда, тамо ќе идеме у козметичко студио, па ти реков ми рече. Ова, она. Ајде, за убаво. Што да кажам? Кое козметичко студио да кажам? Кое козметичко студио? Росана Бјути. Росана Бјути во Охрид. Едно од подобрите, у секој случај. Епа, другари, еве готов производ од роденденското изненадување. А мене не ми е роденден, него е на мама. Ти се оќари. Да, ја. Да. Сега ќе одиме по торта. Другари, има многу за снимање по повод на сопругчето роденденот, ама искочија многу проблеми, така да тука ќе го одјавам видеото за Мио, он ќе го едитира, ќе го средува, ќе го направи, ќе го пушти најверојатно утре. И сега вака, може у коментари, ако ви се свиѓа видеото, ќе ставите лајк, а може у коментари да ми кажете Дали ја да почнам со YouTube? Зашто да не почнам со YouTube? Да бидам ютубер. 50 годишен. Значи, стисните лајк, субскрајб и у коментари кажите: Вилчо, ти си number one или one, почни да снимаш. Или не снимај, не те бива. Ај, со здравје.